Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски на денешната пресконференција порача дека историјата, идентитетот, јазикот и културата остануваат цврстите црвени линии на Македонија во сите меѓународни преговори. Црвените линии на нашата држава се поврзани со нашата историја, идентитет, јазик и култура. Тоа се црвените линии кои што ние ги постапуваме во рамките на сите разговори кои што ги водиме. Дека едноставно не е праведно нашите преговори постојано да заглавуваат на тема поврзана со нашиот идентитет, јазик, историја и култура. Тоа се нашите позиции кои што повеќе пати ги имаме представено и пред домашната јавност, а истите позиции постојано ги нагласуваме и со сите наши меѓународни партнери. За македонскиот шеф на дипломатијата, диалогот со Бугарија продолжува, но не преку споменатите црвени линии. Диалог постојан има. Од моментот кога е формирана нашата влада до денес. И со вас на низа пресконференции сме разговарале. Имало периоди кога диалогот бил поинтензивен. Има периоди кога бил помалку интензивен, но нема момент во кој што ние не сме дискутирале за изнаоѓање на соодветно праведливо решение во рамките на тие позиции кои што ние ги имаме. Во однос на разговорите со Европската Унија, Муцунски информираше дека во изминатите неколку недели немало поконкретни активности поради периодот на колективни годишни одмори во земјите членки и европските институции. Сепак, тој најави дека во наредниот период се очекуваат повеќе посети и разговори. Меѓу нив е и посетата на чешкиот министер за надворешни работи, при што, како што рече Муцунски, прашањето за европската интеграција на земјава се очекува да биде една од темите.